Ја тука бебето се роди. На ова место се родило дете. Поранешната кујна на куќата е просторија во која беровчанката Весела Кацарска ја родила втората ќерка. 45-годишната жителка на Беровското Митрашинци е една од многуте жени во селото кои децата ги раѓале во домашни услови. Емо, она пред време малку се роди и пред Велиден беше и тога и немаше вода. Перачка имахме, ама немаше вода и ја звонка прах нешто. Тува ја тие работи стари за Велиден. И дојде кола тука пред дворо, ама немаше време, имах многу болки. Јас викам, причинал ме грбот од водата, од прањето. И влезнах на овчиреле да се начешла и чучнах и детето се роди. Лесно. Поме беше страх заб да вада, него дете да рода. Селото Митрашинци оддалечено од Берово десетина километри. Селото има околу 1000 жители, од кои околу 400 се жени. Во селото не доаѓаат гинеколози да прават контроли и прегледи. Весела вели дека ниту жените од селото немаат навика да посетуваат гинеколог после породувањата. Не, никогаш. Зошто? Што дојде тоа? И после треба да се оди на гинеколог. Еднаш годишно или на 6 месеца слушам и по телевизија и се, ама не одим. Берово е планинско место кое заедно со околните села има околу 15.000 жители. Наталитетот во градот опаѓа во последните неколку години. Минатата година во здравствениот дом во Берово се родиле 104 деца. Беровската амбуланта е надлежна за здравјето на жените во градот и во 8-те околни села. Сепак има само 2 гинеколози кои доаѓаат еднаш неделно. Во недостиг на гинеколози, за трудниците и нивните плодови се грижат 4 акушерки. 57-годишната Јелица Гошевска е една од нив. Ако жената е за породјај, дојде со болки, мене ми бараат од дома или друга ако не сум на работа, прегледаме ја жената, направиме и комплет се што треба. Дали работи срцето на бебето, дали болките се добри, дали жената се отвара, дали е се во ред и ако има време сама да патува за болница, ја испратиме со нивна кола, ако е мисла почеток на раѓањето. Ако е веќе почнало раѓањето, почеток, ние со лежајо, со болничката кола, исто одиме пратилац за дали струмица, штип, кочани, па и до Скопје стигнуваме со трудниците. Јелица вели дека незината работа е хумана, но истовремено и одговорна. Заедно со останатите акушерки се одговорни за породувањето и за развојот на бебињата. На терен одиме секој ден. Меѓутоа, ни најават дека има бебе родено во Владимирово, Русиново, Митрашинци и со патронажната екипа. Идеме таму и посетиме ја родилката, видиме го бебето, дадеме совети за доење. Десет километри оддалечена и населбата Шуто Оризари, но од центарот на главниот град Скопје. Според податоците на невладините организации, во општината живеат околу 40.000 жители. Точниот број не се знае зашто голем дел од новородените деца не се регистрирани од државните институции. Голем дел од населението живее во сиромашни услови и не е образовано. Жените во општината не се доволно информирани за здравствените услуги кои треба да ги добијат, но и немаат пристап до нив. Така, околу 8.000 жени во Шутка, веќе неколку години, освен прегледите во центарот на Хера, сакам да знам, немаат матичен гинеколог. Јати Фасиковска е здравствен медијатор од невладината организација Амбрела. Таа секојдневно, од куќа во куќа, ги советува жените како да се грижат за нивното здравје додека се бремени, каде можат да побараат помош и какви услуги можат да добијат. Значи, од доктори, нас ме и нелатументе на платинено прегледие мехо. Значи, бесплатно си не окова, законски. Епа, на не преку Фонд за здравствено осигурување. И тумен треба
тева керен. Докторе, а мене си здравствена книжка и си ја мен плаве, плаве картони. Соске на платинена. А соске на платинена, а мен ги фордеале. Соске кога джаја ми картони. Ај плав ми рокуем джалам. Е па од олесте ту мен требува... Салија е во шести месец од бременоста, а Сенада е во пети. Тие се жалат дека за редовен преглед патуваат во друга општина, но дека тамошните гинеколози не им посветуваат доволно внимание. Ами вакирарски трила ми да рат му крачо, вакирала ми ги кога каперутки мука и мишим, кали урат, емо оково мутер. Е сар, ами вален су папакан, шо маси ки си ма, мандар вален теле урат, му крачо вален теле, мандар ом ништо нагрема. Дали ви е потребен гинеколог редовен кој што ќе биде овде во општината? Амин ги ој. Бивале ни тоа ламенки, со скамин, со папи, дикја сара мара ситуација, наперла ми ги гинеколог шукара, кате тоа ламенки пофин. Мукен плюс кај самин, кај на ремек, на сосим. А чове, плюс по биш милиарде лева. На навде барвало, ама. Со кадак на ласто динари, так сенги колинги, кана хаве, чавен цар кере. Сиковска вели дека во Шуто Оризари се уште има жени кои се неуки и немаат здравствени документи, што придонесува да се зголеми бројот на аномалии и смртност кај новороденчињата во општината. Имаме жени на терен кои за прв пат се соочуваат со гинеколог во процесот на породување. Имаме жени кои ни се породуваат се уште дома, иако породувањето е бесплатно. Па и доколку немаат во моментот соодветни документи, тие треба да се обратат до ГАК клиниките. Без разлика. И тоа ние им го кажуваме. Затоа што ризикуваат дома да ги раѓаат. Ем животот собствен го ставаат во неизвестност, ем животот на бебето. Според истражувањата на Сдруженијето ЕСЕ, жените кои живеат во селата и жените ромки немаат доволно познавање за сексуалното и репродуктивно здравје, за средствата за контрацепција и за начинот за пренос и заштита од ХИВ инфекцијата. Како причина се наведуваат отежнатиот пристап до здравствените услуги. За да ги намали разликите, владата ја усвои и Националната стратегија за сексуално и репродуктивно здравје 2010-2020 година. Со неа треба да се зајакне соработката на одговорните субјекти, да се развиваат стандарди и нормативи и да се засили здравствената промоција. Токму и темата на годинешниот светски ден на населението 11. јули се однесува на универзалниот пристап до услугите за репродуктивно здравје. Се очекува дека на тој начин ќе се подобри квалитетот на услугите, сите граѓани ќе ги користат подеднакво и ќе се намали ризикот од болести и смртност.